од најславните поглавја од животот на мојот татко представува неговото дружење со првата филмска генерација и со Чарли Чаплин. Како мало дете, мојот татко, по страна на неговиот татко, Ордан, е земен и однесен во Америка како малолетно дете, оставајќи ги дома неговата мајка и неговиот малолетен брат. Со самото одење во Америка, према сеќавајната и према спомените она што ми го има кажувано татко ми, со самото тргнување од Прилеп, оставајќи го овој примитивен и заостанат свет во кој се родил, тој заминува во нов, за него непознат свет. За прв пат во својот живот видува, во своето детство видува пароброд. Се качува на него, заедно со татко си оди во Америка. Иди во тој за него чуден непознат свет. Меѓутоа свет на прогрес, напреден свет, кој многу се разликувал од тој примитивен заостанен свет кој го напушта. Неговите први печатоци во Америка биле премногу чудни за него. Во првите моменти, према кажувањето на него, тој не можел воопшто да се прилагоди на новите услови, на новиот живот, на новиот свет. Меѓутоа, неговото ниво на интелигенција му возложило да сето тоа го преброди, да многу брзо се прилагоди на новата средина, да отпочне свој нов живот. Многу брзо таму се прилагодува и се сплотува прво со некои доселеници македонци, од родниот град, дури од Прилеп. Меѓутоа, потоа се сплотува, се спријателува и со млади луѓе од Америка. Неговиот татко, Ордан, уште како млад човек, како младич, го упишува на војната академија тогаш позната во тоа време, Сент Џорџ, која ја завршила со успех. Стекнува таму своји пријатели, своји другари стекнува од таа академија. Меѓутоа, по кратко време настанува некои потреси светски во свето, избива Првата светска војна. Мојот татко, како завршен академиец, према неговите кажувања, се вклучува во Првата светска војна како медички војник, учествува на повеќе фронтови. Таму научува повеќе јазици, вкупно 9, станува полиглот. Се дружи таму со некои видни луѓе. Би спомнал, према неговото кажување, еден од неговите предпоставени таму во тоа негово учествување во Првата светска војна бил и некој си Џорџ Ален. Потоа со игра на случај станува и амбасадор американски во Југославија, во Белград, 57-58 година. Према неговото кажување, тој се сплотува, заживува со тогашниот полковник Ајзенхауер. Потоа, мојот татко се вклопува во оние нормални текови на живото, се вработува во Фордовите фабрики, работи таму како печалбар, како примерен, да речем, работник. Набрзо се спријателува и станува близок, се сплотува со самиот газда на Фордовите фабрики, основач на тие Фордови фабрики, Форд, основача,
поминува незаборавни моменти од тој живот, од неговото дружење. Меѓутоа и поред работата, поред напорното печалбарство, најдува време слободно да се вклучи во некои слободни активности, се вклучува во хуманитарните активности, према неговото кажување, се вклучил во работата на тогашниот Американски Црвен крст, наречен Ред Крос, учествувал многу хуманитарни сделки, работи, да речем. Една од тие негови учествување во таа хуманитарност се состои испраќањето на хуманитарната помош за тогашниот Советски сојуз и татко мој како представник на таа хуманитарна американска организација учествувал во договарање на таа помош и испраќање, која од американските пристаништа одела директно за Одеса, русково пристанище на Црно море. Постои една фотографија каде е директно сликан со целокупната, да речем, руска влада. Меѓутоа дел можам јас да ги посочам, што сум ги запомнил јас према мојата меморија, према кажувањето на татко ми. Сликан беше под Ејфелова кула, една голема фотографија беше. Сликан беше со целава руска влада, начело со Сталин како председател, потоа министерот за надворешни работи Молотов, па Шестаков, Буфаев, Стерлингов и други ред министри, меѓу кои и писателот Максим Горки. За жал, таа фотографија не сум во состојба да ја презентирам. Му ја зедоја од дома со измама, со превара. Тогашниот председател на Општинскиот комитет Волче Наумчевски, кој беше еден авторитет, да речам партиски во тоа време, и тогашниот началник на ОВР, односно внатрешни, Димче Јавашо, кој представуваше една извршна, силна власт, дојде од дома, и ако бев дете, јас многу добро се сеќавам, ако бев мало дете, кога дојде од дома, да, кога дојде од дома и ја побараја таа фотографија прво да ја вида, мојот татко му ја даде, не слутајќи ништо зло, му ја даде, ја разгледаја, потоа ја побара да ја снима, да ја преслика, и тоа го сторија. Меѓутоа, наредниот ден кажа дека не била успешна фотографијата, дека наново треба да ја преслика, татко мој му ја даде поново. Ја зедо фотографијата и уште еднаш не ја вратија. Тоа беше еден многу вреден документ и многу значаен за нашата фамилија. Еден раритет беше, можам да речам, и за историјата. Едно од најславните поглавја од животот на мојот татко представува неговото дружење со првата филмска генерација и со Чарли Чаплин. Тоа се неизбришиви моменти, врежани длабоко во психата, длабоко во срцето на мојот татко, неизбришиви моменти. Она тоа што го доживеа во тие моменти, тоа е за него една вечност, представуваше на вечност и можам да речем дека тоа се скапоцени работи, неизбришиви за фамилијава наша. Према неговото кажување, мојот татко пристапил во слободното време, башка работејќи од печалбарството, и пристапил на таа група, прва филмска генерација, работел со нив, снимал, каде што оделе со нив, одел и тој по турнеи. Затоа постои еден редок документ, да речем историски, за нас, за фамилијата Скапоцен, на кој се гледа мојот татко, кој е одма до Чарли Чаплин, сликан. Тој е одма во првата редица, од позади, третие, на фотографијата,
До него стои еден глумец, па Чарли Чаплин е, па редица други глумци. Тоа е една цела, да речам, една голема плејада на глумци, што јас некои ги познавам, меѓутоа поголемиот дел не ги познавам од нив. Тоа се пионери, да речам, на филмот. Тоа е една генерација на незаборавни актери и мајстори на филмската индустрија до ден денеска. И мислам дека и денешната филмска индустрија не може да ги надмини. Тоа се гении. Меѓу нив можам да ги посочам и Оливер Станли, наречен Олио, па Станлио, па други трети, што јас не ги познавам. Меѓутоа, можно е, има тука кинотеки, има стручни служби што може да ги идентификува и да ги именува. Посебно сакам да кажам дека идејното на мојот татко не било срачунато, односно не било програмирано за да иди повторно во родниот крај, во Прилеп, во Македонија. Тоа било сосема спонтано и случајно. Тоа било случајно идејне со турнеја на првава генерација, со Чарли Чаплин, со нивнава група, кои дошле во Белград на турнеја. Заминал и тој со нив. Неговото идење во стариот, родниот крај, било сосема непредвидено. Се вратил, дошол со групава, меѓутоа сплет на околности, за да не се врати повеќе, била неговата прва средба, уште истата вечер, со мојата мајка, која сретнува млада, на неполни 17 години, убава. Мојот татко се залюбува, се јавува една негова романса, да речем, се залюбува и останува. Бидејќи мајка ми потекнувала од едно истакнато чаршиско семејство, низиниот татко Ордан Шоповски бил познат чаршиски човек, односно имал и бакалница и бил и ракиџија. Така што таткото, низиниот татко Ордан Шопов се нормално дека бил против ваквата врска, така што мајка ми морала едноставно без дозвола на родителите да избега бегалка. Мојот татко останува во Прилеп, не се враќа во Белград. Групава си заминува од Белград со Чарли Чаплин. Неговата виза која важела 3 месеци поминува важноста, останува тука. Некаде до 56 година го водеја и како државјанин двоен американски. Имам и понуди за оцелување. Меѓутоа судината сакаше да останеме тука. Потоа се оженува мојот татко, се ствара фамилија, се родивме ние 5 деца. Мојот татко уште со самото враќање во татковината, како добар патриот, кој премногу е сакал својата земја, својата татковина, бил со многу напредни идеи во тоа време, во таа заостаната назадна средина, уште тогаш трчал, посебно во на бивша Југославија, кога постоеше еден систем на репресија од времето на обзнаната, уште тогаш имаше прогони и затоа и беше подигнат тој штрајк на монополските работници. Татко мој беше еден од активистите на тој штрајк, даде еден голем придонес. Некаде до капитулацијата на старата, она прва бивша Југославија, мојот татко го помина како напреден човек, дружејќи се со напредни луѓе. Меѓутоа, одма уследи капитулацијата на таа прва бивша Југославија, настапи периодот на окупација, потоа настапи период на оружената борба, народно-ослободителната борба, да речем, на Македонија, бидејќи тогаш прво беше организирана борбата, вооружена борба на Македонија, тек после се приклучи на вооружен, македонскиот народ се приклучи на вооружена борба на Југославија, на НОП.
Тоа се, да речем, едни повторно светли моменти од живота на мојот татко, кога пристапува како партизан. Се вклучува во сите тие напредни движења, ослободителни. Учествува со многу напредни луѓе, меѓу кои би го спомнал Рампо Левката, загинатиот херој, кој често пати идел кај нас, често пати во куќава наша се одржувале состаноци, скриени тајни. Учествувал со многу борци од тоа време, да речеме на плејада. Меѓутоа, 1944 година, по налог на раководството на 22-та дивизија, према кажувањето на татково, во не се припаѓал, бил како интендант во некои интендантски слагалишта. При повторниот напад на германците на градот на Прилеп 1944 година, на 9 септември е ранет од германскава војска. За тоа време, татко ми кога го ранија германците, јас се најдував дома овдека. Имаш една коза и татко ми зеде да ја рани. И еве и германци вида, их партизан, ти си му вели газда. Ја, кој што на германски му одговара и вада оружјево и летна да бега. Трча по него, го ранија под мостон ондека. И тогав му даде брза помош, како сега се сеќавам јас, 500 чевре и мате Бочваро, тој е умрен. И татко ми го несо во војната болница се најдуваше денешно, таму е за бензин се продава, и Занинович докторов го криеше во таа болница, го лечеше тајно и татко ми се излечи во тој случај. Кога се излечи татко ми во тој случај, дојде ослободување. За тоа време ослободувањето, татко ми како интендант, значи работеше, јас не знам дали планина, ако бев јас малце повозрасен, јас бев детише, некојаш го немаше татко ми со денови, со недели, дома не си идеше, ние не знаеме каде е, мајка ми знаеше најпојче, пошто најстара, знаеше каде е, шо е, чутете деца, татко ти ќе си дојди, не убедуваше со тие зборови и ние на тоа бевне убедени, од татко ми ќе си дојди некогаш. Тој кога ќе си дојдеше овдека, и ние ќе бевне радосни, оти си дошол. А ако немавне ние јадење никако. По ослободувањево од 45-та година, за сето тоа време имам едни добри оригинални документи, војни од штаб на 5-та армија, од 45-та, 46-та година не изјави, бидејќи татко мој не е борец од Јорган планина, како што стана е многумина. Тој е борец со документи. Беше ценет и третиран како воен инвалид. На секаде каде што одеше да се лечи по војни болници, секаде одеше со група на еминентни борци од градов и сегде беше третиран како воен инвалид. 45-та година, одма по ослободувањето, неговите први задолженија од тогашната народна власт, да речем, беше назначен како одговорен на некој заробенички логор во варијантите. Према кажувањето него е на некоја група од 6000 тајланци и 3000, меѓу 2 или 3000 германци. Потоа настапува прекоманда, нови заложенија. Потоа работи на Дервен, во некоја индустријска полиција тогаш постоела. Болеста кај него се влошува, добива зачестени напади на епилепсија и приморани биле властиве да го пензионира. Неговото пензионирање е 50-та година.
Можам слободно да кажам дека до 50-та година беа оние убавите моменти на живеење на мојот татко и на мојава фамилија. Меѓутоа, некаде околу 50-та година почна онаја голгота на нашата фамилија, почна онај дел од пеколот што целата фамилија го миневне до сега скоро. Не само мојот татко, него и нашата фамилија цела беше фрлена насилно од група на насилници, да речем, луѓе, едни локални сатрапи, беше фрлена од рај директно во пекол, прескокнувајќи го она чистилище на животот. Сите тие тешки моменти, сите тие репресии, сета таа голгота на фамилијава почнува посебно од 50-та година со експроприацијата на нашето место, на нашиот имот, бидејќи двајца мојчници, локални сатрапи, да речем од Прилеп, фрлија око на тој имот, сакаа да приграба од него. Прво се убедувајна на татко ми, едниот негов соборец, Стеван Туте, другиот локален мојчник, директор, беше на тогаш на НАМА, и дрматор, локален, да речем, сатрап беше во градот, дечко Благоја, побараја да зема дел од местото да прави куќа. Посебно Благоја дечко. Меѓутоа, мојот татко категорично ги одби. Иако беше викан со писма од нивна страна, беше викан дури и од Демир Капија, од варијатите го викаја со писма на договор за да му остапи. Кога видоја дека мојот татко не сака да го остапи она што го поседува, дека го чува за својата челат, за нас, дека го чувал стотици години, не само татково мој, него и моите предци го чувале тој имот, и тогаш тие му се заканија дека ако не сака да му продаде, односно да му отстапи од имото, дека ќе му го зема за џабе и дека над него ќе почна репресии. И меѓутоа, нивната закана ја остварија. Во еден таков случај, која се запослив во медицинскиот центар во Прилеп, во итна помош, го донесаат мојот татко, претепан, целиот во крвови, малтретиран, без свес, го донесе милицијата за преглед. Јас кога го видов, бев така укочена, така стресена, што не можев и немав сили како да реагирам и што да правам. И му се обратив на милиционерите, зошто го тепате и тука пред мене? Што ви направи? Дали има некоја причина што толку лошо направил и зошто го надите? Тие ми се заканија и мене дека ќе ме притворат, доколку продолжам да се расправам со нив. Тоа му било наредба од нивните надлежни и морале да го спроведуваат. Почна татко ми да го клоца, да го брка. Се јави Место да ни го зема. Значи, амбиции некои се јавија тука. Место ни го зедо. Старио почна да го затвора. Го затворија затвор. 3 месеци беше затвор татко ми за Местовно. Зошто не му дозволи да се гради тука? Тие барали да се гради. И ја затворија и мајка ми. Јас како најголем. Не знаев што да правам јас. И после, татко ми почна да го тепа полицијава. Дошол некој странец, дошле полицијата, го побарале овдека, ќе појде му тумачи, ќе му објасни зошто е дојден, како е, го зеле после една цела недела, ние не знаеме каде е затвор. Еден случај сакам да ви кажам, кога беше кај Мирчевци онека, тука беше участако, главниот, ние не го знаеме полицијата, не знаеме ние каде е татко ми. Не знаеме ние каде е татко ми. Како разбрала мајка ми, што разбрала, јас како најголем, кога го зедов јас него, ако верувате, како не модар, туку жолт како лимон беше,
кај што мавале на него, тоа сето беше се познаваше вака. Го несов неке Заниновиќ, Заниновиќ кај Пиеро Каменарон тука седеше, го несов неке Заниновиќ, го прегледа и идеше овдека тајно ние го лечевне него. И ние бевне сите малтретирани заради него, сите бевне гледани како со... Не знам како да... други очи, некако луѓе да бевне, како да бевне ние некоја стока, едноставно да бевне стока. Во 1959 година сидев од Скопје, јас работев како шофер или возач. Идејќи по стариот пат преку Бабуна, местото викано Зрпопе, најдов француска кола со француска регистрација, маж и жена, едно девојче, колата спачек. Жената тешко болна, спачек од дефект. Застанав да му укажам помош, но безпомошно затоа што јас јазик не знаев, нити патија македонски. Во тој момент мојата одлука беше да ја закачам, да ја влечам до Прилеп. И закачих, ја кладовне жената под зади на седишчето и донесов во градот Прилеп. Тогаш имаше реклами во центарот и застанав да се консултирам со некои луѓе, што да правам со луѓето. И меѓу другите, кога се насобра луѓе, свика некој: барајте го Чорвезир, Методија. Само тој може да се разбери. Не поминаа 10 минути, човекот го пронашле, го донесоа тука. Се разбра човекот со луѓето и мене, ми вели: враќај назад, болница, жената е тешко болна, има висока температура. Отидовме во болницата, во портирницата седеше доктор Михајло Христоски, хирург. И еден друг човек со него, не го знам човекот, а портир беше, чин ми се викаше Васил, еден со мустаќи. Слезе Методија, му вика: има странци, тешко болна жената, дај да му се укажи помош. Во тој момент човекот што беше со докторот извика: ами кој ќе плати за ними? И така малце револтно Методија: јас ќе платам, без срам е за државата да ги оставиме овие луѓе напад да умира. Што ќе речат утре за Југославија? Тогаш не се спомнуваше Македонија, него за Југославија. Луѓето ги зедоа внатре во болницата. Во тој момент дојде Драган Шинико наречен со уште еден друг. Јас прашав дали сум слободен, мене ме ослободија. Од тука јас отидов да си истоварам робата што носев. Меѓутоа, после известно време, може би после 10 дена, од луѓето, од контактот со луѓето во чаршијата, разбрав дека многу го малтретирале Методија. Дури и го тепале, и тамо само тој може да знае што било, како било. Тука се зборуваше дека не смееш ти да зборуваш, тие се државни тајни, ти државна тајна, а тука нема по моје барем место за никакви тајни. Тој чисто сакаше на луѓето да му помогни, како и јас што му помогнав со нивното довлечкување до Прилеп. Таа беше една сторија која ќе ми остане во сеќавање, ми се чини дури сум жив. Почнаја да го прогонува поради носталгијата, неговата пасија за зборување на странски јазици. Кај него длабоко во неговото срце беше всадено тие убави моменти од поминатиот живот во Америка. Во него длабоко беше таа носталгија во срцето. Тој бараше било како момент, бараше човек со кого ќе зборнина на тие јазици што ги познава. Неговата намера не беше злонамерна. При секој идејне на странец во градо, било тој да се сретнеше, било че го побараја властите како тумач, неговата единствена жилба му беше на странците да му помогне, да му каже каде е пато за Битола, да му каже каде е центарот на градо, кај има фурна за леп, да му каже некој споменик, културно-историски. Во крајни моменти да ги покани дома, да дојда да му се пофали со своите спомени. Од
Америка, да му се пофали со својата фамилија, како ше нарекуваше Big Family, голема фамилија. Меѓу тие највидни луѓе кои идеја, можам да спомнам еден некаде 50-тите и после 50-тите години беше начело на Американскиот Црвен крст, Џорџ Хармичел. Меѓу нив е и господинот Бувие, кој тогаш 53-та година кој имаше дојдено кај нас, беше поет, писател, беше собираш на фолклорни инструменти. Меѓутоа сега станува најпознат писател во свето, една видна личност е во швајцарското општество и во Европа. J'ai rencontré votre père, vous n'étiez peut-être pas né, hein? Et j'étais là en 53 avec un ami peintre. Nous étions les seuls étrangers dans la ville. Oui. Et votre père, qui était très fier de son passé américain ou anglais, et qui était persécuté par la police, cherchait à tout prix à voir des étrangers et discuter avec des étrangers, puisque lui-même avait vécu au dehors de cette toute petite ville qui était Прилеп il y a 42 ans. Имаше луѓе кои постојано го кодошеа, меѓу нив овие двава сатрапи, што беа од Прилеп, и властите почна да гледа на него поинаку. Почна да врша репресии, невидени репресии. Секојдневно беше претепуван крваво. Секојдневно беше притворан, секојдневно беше осудуван, секојдневно беше по судои, по судници, со монтирани процеси му праја. Го затвораја, го претепуваја дури најбизарно како куче. Према кажувањето на Истивов овој благојат дечко, што го кодошеше, еднаш кажуваше дека на могила, на Бардо, имало странци дојдено. Полицијава го викнале од дома, за да му претумачи. Меѓутоа, од кога му претумачил, кога си заминале странците, кога го ватиле крваво го претепале, татко ми, и така во безсвесно стајне го врлиле во некоја бара, вода имало. И повеќе сати во безсвест во таа вода лежал татково. Кога се освестил, си дојде дома с целиот сокал, целиот крвав, целиот со искинати алишта. Кога го прашале што му се случи, не кажуваше. Меѓутоа, неговото лице, неговата болка од неговото срце кажуваше веќе што му се случило и немаше потреба да го препрашуваме. Тоа беа едни стални секвенци од неговиот живот. Стални прогони, стални тортури, стални тепајна, стални малтретирања, се до неговата смрт 66-та година. Смртта за него беше спас. Од сите мачина, од сите тортури, од сите злодела што ги прави над него. Власта тога мислеше дека човеко нешто пренесува од тогашната власт на странците, да пишува во весниците против нашава земја. Тоа беше гонењето негово. И после тоа тие гонителите бе луѓе во тоа време неписмени луѓе. Не знаја човекот кој е лош, кој е предавник, тој се знаеш и сам се пазеш од нив на некој место друго, ќе му зборува ако треба, затоа не одека во паркот и пред сите, така? Малце напаѓаше власта. Ова и вако, ранака, прајуникот најмедовие, што беа тогаш на функција, тие што тепа ги напаѓаше. Тој ги собра парите, тој вака, тој така, да им на чорбаджите. Па и до нека беше во право за тоа веќе. И тоа зајковски, јас ко дете, на 16 години, работев задруга, тој шаршија се шеташе кон граѓани на град Прилеп и многу пати како че иде странци, се приближуваше до него, до нив, за да објасни некои работи. Тој знаеше јазици, знаеше јазик, американски, енглески, не знам, таму зборуваше. Тој, иначе Методијас беше слободен граѓанин, си шетеше, си радеше. Не одеше по кафина,
живееше слободно и бедно. А иначе во парковите редовно беше кој ќе придеше некој странец, ќе му приди, ќе го праша за и да го исчеша јазикот свој, што го научил на печалба. Јас садев тутун, таму в полето и секој сабајле ќе седни, ќе си јади нешто лепче, сиренце, на чешмата седеше и ќе ни речи, работете бе будали за цанета джемо. Тој беше началник на градов. И така натака. И тој го гонеш. Неписмен човек беше, брате. Кондураджија познат, нова момче вовде, братучет му беше. И го гонеш и го тепа, ја мислам. И го тепа. Не видов јас со мој очи, но имаше такви докази. Па за тоа сега да зборува човек нема. Ако за тоа сака човек да зборува, има безбедност, појте прашајте ви кажат. Не можам да го зборувам, тоа е вистина плашење такво, ама което е и државна тајна. Појдете, таму ќе ви има, ако документи ќе ви кажат, ако сака. Јас не знам дали беше амбициозен прво за власт. Дали беше, или па неговите критики на секој ќоше се заснивани на ова што велите вие на национализирано или експроприрано, не знам што. Што било тоа? Сега, колку време било типан методи? Оти не се сеќавам. 45 година велам дека бев член на околискиот комитет и како таква и до 61 година бев таму. И на крајот можам слободно и одговорно да кажам дека се уште во свеста, во меморијата и во срцето на многу сограѓани, прилепчани од градов, сограѓани на мојот татко, посебно од Прилепската чаршија, се уште живее длабоко во нивните срца споменот кон мојот татко, како исклучителен човек, интелигентен, чесен, добар патриот, човек хуман кој на секого сакаше да му помогне. И ден денеска тој спомен со никакви репресии, со никакви мерки не може да го искорена од свеста и од срцата на луѓето.